Ние активно работевме изминатите две години, не само на изнаоѓање на соодветен микс на закупци и креирање на соодветен микс на закупци, туку гледавме една друга компонента, а тоа е да ги оцениме соодветно потребите на потрошувачите и да донесеме закупци кои што ќе одговорат на тие потреби на потрошувачите. Се наоѓаме на првиот кат од Трговскиот центар, кој што е најголем трговски центар во регионот. Трговскиот центар има 160.000 метри квадратни бруто изградена површина и скоро 60.000 метри квадратни површина за изнајмување. Значи, Трговскиот центар ќе има повеќе од 220 закупци, кои што ќе дадат една сосема поинаква понуда на потрошувачите во Скопје. Трговскиот центар има регионален карактер и по својата големина и по тенант миксот, односно миксот на закупци кој што е креиран. И Трговскиот центар ќе понуди едно сосема ново шопинг искуство за не само за нашите сограѓани овде во Скопје, туку и регионално за целата територија на Република Македонија и на пошироко. Трговскиот центар е дел од еден мултифункционален комплекс, кој што офаќа трговски центар, офаќа резиденцијален комплекс и офаќа комплекс на канцеларијски парк. Така да ова е првата фаза од целиот проект, која што еве после 26 месеци ја реализираме, односно ја завршуваме. Пред неколку месеци започнахме со изградба на втората фаза, тоа е првиот блок од резиденцијалниот блок, кој што на пазаров на недвижнини, односно на станови, ке донесе 672 единици на нова стамбена градба, која што ќе биде спремна за вселување некаде на крајот на 2023 година.